Претседателе? Ај ќе ви прочитам што е по 24-тата седница на Советот на Општина Струмица започна во бурна атмосфера, остра расправа и иронични забелешки за предлог точките и нивни измени во дневниот ред. Целта на опозицијата беше една од точките која се наоѓаше во дневниот ред да биде тргната, а наместо нејзе да биде изгласана нивната предлог точка за предлог програма за измена и дополнување на програмата за еднакви можности на жените и мажите на Општина Струмица за 2023 година. Дајте едногласно ги поминеме двете точки. Ќе си знаеме, сите општини го поминаа. Имаме сите општини околу нас и најголемиот дел во општина во Македонија го поминаат. Кажи кој општини. Не лажи, кажи кој општини. Поминаа ги. Ама не поминаа, оти лажеш. Кажи кој општина, таа, таа и таа, кажи кој општина. Ново Село, наред. И само Ново Село и никој друг. Нема га. Василево го одбија, Бусило го одбија. И таму се ВМРО-ДПМНЕ. Не се одбиени уште. Не се одбиени уште. Не говори паушално. Значи, ни една, ни тргнеме и од тоа. Еве, нека биде, нели, Струмица е секогаш лидер у се. Ајде бе, покажејте разбирање. Што да поддржиме? Што да поддржиме? Покажејте, поддржејте го. Што поддржуваме ние? Поддржуваме, ама не. Ако се секогаш. Значи, со голема почит спрема сите. Вие, вашето излагање, тврдите, посебно Владимир, а сега и вие, дека ние, лично јас сум мајка на две деца. И јас, според вас, не мислам добро за моите деца. Така ли? Да се докажам. Значи, прв пат земам збор на оваа седница. Исто и моите колеги, значи, исто и Александар исто го изреагираше. Значи, вие сакате најдобро за вашите фамилии, за општеството во Струмица, а ние не сакаме. Ние законите не ги носиме. Се што имате ова да го кажете. Можеби и јас лично после оваа седница, не како советник, туку лично како јас, Елена Магеровска-Паликарова, можеби јас ќе предложам некоја иницијатива до парламент. Пример ви кажувам. Не само јас, и вие, и претседателот, и секретарот, и било кој еден поединец во Струмица. Значи, не ги мешајте работите. Значи, правиме дискусија за нешто што не е во наша надлежност. Ние немаме овластување како советници да дискутираме и да дефинираме што е род, што е пол. И јас знам што е род, што е пол. Така ли? Знаеме мажите што се, жените што се. Советниците од опозицијата неколку пати се обидуа процедурално да дојдат до збор за да ги образложат своите предлози, но и покрај тоа, сепак мнозинството ги одби. Претседателот на Советот, обидувајќи се да ги разграничи поимите род и пол, неколку пати им читаше на советниците дури и дефиниции од интернет за тоа што е род, а што пол, и зошто овие два поими се сосема различни. На крајот од седницата со 11 гласови против, 9 гласови за и без воздржани, Советот на Општина Струмица не ја изгласа предлог програмата за измена и дополнување на програмата за еднакви можности на жените и мажите на Општина Струмица за 2023 година.